Се стои. Не, не, не стои се. Затоа. Ајде. Ајде. И наши денешни гости, Огнен Јаневски и Ира Бабич, глумците ПЕЛ. Лајк и сабскрајб. Значи, стварно, Огнен, не ми е јасно. Секој кандидат го тераш, кого имаме на линија, дали може да се претставите? Те молам да се држиме до темата, ако може. Да се држиме до темата. Ајде сега. Сите кандидати доаѓаат, прво што викаат кого имаме на линија. Ко овде за кол центар да бараме. Така е. Ајде, кој е следен? Може ли за почеток да ни кажете кој е на линија? Види го, бе, пак со таа реченица. Ира, те молам, превземи. Со што ќе се претставиш? Елвис Присли. Love Me Tender. А ти не си глумец. Ама знам да пеам. Добро, ајде. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete. Малце иритираат вака кога ќе видиш на прво. And I love you so. Love me tender, love me do, all my dreams fulfill. Ќе дојдам одма. 'Cause I love you. Следниот! Кој беше побесен како дете? Многу бевме мирни двајцата. Да, во нашата фамилија само таа и јас сме мирните. Како дојде до идејата камбек на глумците пеат? По заминувањето кога почина Марин, мислам дека најсуштинско беше кога на комеморацијата Маја збореше, сестра ми. Во еден момент рече: „Ни ги остави во аманет глумците пеат да ги вратиме.“ Го дигна погледот и рече: „И ќе ги вратиме.“ Дали сметаш дека манифестацијата овој пат е многу подобра од таа што ја организираше големиот актер Марин Бабич? Не можеше потерсене прашање да ми постави. Традиционалниот пристап на глумците пеат е многу поблизок до моето срце, но новите времиња бараат нови приоди за нови генерации. Ама имаме задржано многу од традиционалните работи. Да. Кои беа почетоците на Огнен? Не, ја му ги памтам неговите почетоци по дома. Тоа мораше. Глуматаше. Па тоа беше под влијание од грчка митологија, церемонијал мајстор да има. Ама ете, тоа се на семејни собири, така. Така е. Знаеш дека вистина. На 11 почнав во телевизија, да, а на 14 почнав во театарот во Прилеп, да. Така да, почетоците му се баш кога беше многу мал. Дали имаш некое класично дело? Од страна на оперска арија или слично? Да, да. Оперските арии кои што ми ги давале професорите на Факултетот за музичка уметност, кога сакав да студирам опера, Resta in pace, idolo mio или пак O Isis und Osiris. Колку изведувачи ќе има оваа година на глумците пеат? 25-7. 21 две точки ќе бидат, ќе имаат улога и на глумци, и на учесници, и на кореографии. Дали кога стануваш од спиење изговараш: „Ало, дали се слушам?“ Веќе не станувам со тоа кој е следен на линија. Сега се будам со песната „Добро јутро, никоме“. Што те нервира највише кај Ира? Мислам дека тоа што сме најслични, особено кога треба да соработуваме заедно, и тоа некако немате како да се одбраниш, пошто Да. Што ме нервира, кога не се јавуваш и кога не одговараш на пораки, и кога те нема и не може да те нема, мислам, како тоа? Што сакаш највеќе кај Ира? Сега веќе во подоцнежните години има развиено една опуштеност, која што би сакал да ја достигнам, да речеме, кога ќе пораснам. Што памтиш како случка од детството? И многу смешна приказна е дека, а не, тоа е за сестра ти, уствари, не важи за тебе. Имам едно многу живописно сеќавање, на кое што веројатно ти нема да се сеќаваш. Гарантија прв пат ќе го чујам како сите останати. Да, беа дојдени на викенд и тоа беше со друштво дојдена, со другарки, и бевме во една дупка во Прилеп, по грешка заглавивме на концерт на Желјко Самарџиќ. Јас сум била на концерт на Желјко, не. Имено, да. Огнен и Ира, Return Time, се гледаме наредна епизода. Чао.